Честно. Давай. Поводът е книгата, списала се вчера прикшена, от Миро Кръчев. Това е дел, избор от неговите колумни, пишувани от 2006 до скоро. Тука се кристализира и се разяснува на некој начин. Освен таа систематичност во пристапот, која е многу важна работа, на мене ми остава печаток радикалноста во пристапот, во критиката и во анализата. Радикалноста, вчера имате една трибина таму на Филозофски факултет, не радикалност како што ние обично ја мислиме радикалност како, речеме, како екстремност или екстремизм, по лошо. Туку радикалност како нормалност, односно нормалност како радикален момент. Една идеја на една нација, на едно обштество, кој е тргнало по патот на една самоубиствена опција, формите се, така да кажам, во еден дел се тие имаат фашистички елементи, во еден дел се популистички, во еден дел се шовинистички, националистички и така натаму. Ако е името на злото лево или десно, то е тако, то ние не можеме да правиме пардони, затоа што може би злото има повеќе некоја десна, да речеме, интонација или генеза, или извор и така натаму. Значи тоа е, треба се ослободим од тие работи. Прецизно да го опишам, именувам, да го направам видливо. Злото кое што ни се случува е практично мисијата која што идејата, водилка која што провејува низ целиот овој пишувачки, колумнистички мој ангажман. Најчестиот мотив, нередко обсесивно вариран, е неподготвеността на институциите на демократијата и на политичките и интелектуалните елити да го препознаат и организирано и ефикасно да му се спротивстанат во злото. Почнуваш да го заменуваш со друг идентитет, кој пак не може да биде ништо друго отколку имагинарен лик или мит.